Тетовските пожарникари со надеж дека од идната година ќе работат во реновирани простории. Ова ветување го добиле од тетовската градоначалничка на нивно барање. Објектот во кој го поминуваат работното време е стар повеќе од 35 години и во него не е сменето ништо, освен со мали донации. Од кога е формирано и направен објектот на територијалната противпожарна единица Тетово, никогаш овдека не е реновирано или нешто направено. Значи, од страна на општината ни е кажано дека ова ќе биде, ова, се надевам дека многу брзо и ова е прифатено, дека објектот ќе се реновира комплетно. Колку години е стар објектот? Објектот е стар 35 години до 40 години, толку е. Значи, никогаш ништо не е овдека направено. Значи, после 40 години, ете, се чека да се реновира објектот, значи, вратите, прозорите, па и подлабоко, сите работи да се реновираат. На барање на пожарникарите деновиве им биле направени медицински прегледи и скрининг за ковид-19, кој покажал дека ниту еден од нив не е позитивен. За среќа, среќа голема што сите сме излегле, значи, негативни во поглед со коронавирусот и сме излегле здрави, значи сме сигурни за ова работа што ја вршиме и ова тешка професија, значи нашите граѓани да бидат многу сигурни. Дополнително, уште едно од барањата до локалната самоуправа е и нови вработувања во територијалната противпожарна единица, поради тоа што сегашните пожарникари го опслужуваат Тетово и околните пет рурални општини.